14-годишно дете настрада од струен удар на Велешката железничка станица. Поради сериозноста на повредите, детето е пренесено на скопските клиники. Се качило на еден од вагоните, поставени во композицијата, најверојатно со цел да ги премине колосиците. Во моментот кога се качило на вагонот цистерна, се допрело на електричните водови под напојување од 25.000 волти. Високиот напон предизвика логан. Вработени од конфекцијата во непосредна близина го забележале случајот. Со апарат за гаснење пожар успеале да го изгаснат огнот. Во неможност да го симнат детето поради електричното напојување, повикале екипи на ЕВН и на железници. Интервенирала и противпожарната единица. И по кратко време струјата од електричните водови е прекината. 14-годишното момче со возило на итната медицинска помош е пренесено во Велешката болница. Лекарите констатирале висок процент на изгореници по телото на детето, кое било свесно, но имало отежнато дишење. Поради тоа е пренесено на понатамошно лекување на скопските клиники. Увид на местото, направи екипа на секторот за внатрешни работи Велес.